се појави и се спакува денеска. И не денеска, ама во некои од наредните денови ќе направиме да бидит, на пример, не знам што да правам. А треба да се собера шо побрзо. Значи има доста работи за. И поздрав луѓе, добре дојдовте во новиот влог. Ова е втор дел од влогот кај што го соредуваме студиото. Сега го извев чумкот. Сега ова треба да го искрша, да го изва. Сега за сега друго прато нема да ви снима, да ми се наполни телефонов. Се заборавив да наполна и после тоа ќе ви снима до кај сме со работа. Сега дупката ја затворив, када се ова треба да суши негде околу 1 сат и после ќе правам главното со мрежа, ќе ви пушта. Луѓе, денеска е трети ден, значи, та, ја завршив некои работи и не снимав, зашо беше така на, како да речем, начичкано све времето и многу работи менаџира истовремено и не стигнав да снима. Значи, сега кај што гледате овде вака го нема регалот, го расторив. Тој ѕид е завршен, значи го поминав со глед и е мазен, само треба некои вака, некои нерамнини со гланц папир да се поминат и тоа ќе биде тоа за овај ѕид. Сега ова вака све, чекај, пила сечите намо. Сега, значи, масава ќе ја расфатиме тотално све комплетно, кој што расфативме претходниот пат. Овие вака ќе ги излепиме, тоа нема да ви го снима, зашто го гледавте во претходниот. И кај што го тргав со глед маса, ќе ви го покажа сега тука. Така да, сега ова треба да го растуриме, да го направиме, да собереме овде све, да постелиме долу да не се валкат, зашо овде, ама, пак извалкав и ова све ќе се чистит. Друго нешто што е креветот овде, овде вака е заштрафен, не знам ова дали го гледате тука, ама се мрдат. Затоа овде вака ќе му имат едни ко Г буквата вака и едното ќе оди овде ќе се заштрафит в кревет, другото в ѕид. За да не се мрдат креветот. Иначе, by the way, вчера ова го поставив. Многу уба работа е онденака. Така да сега да растура масата и да однеса све од овде фата што може, за да не се валкат и ќе почнеме со работење. Исто овие каналици веќе ги изва што ги фарбав, ќе ги изва сликите, све буквално и после ќе земиме некој фин гланц папир и ќе се изгланцат овие, а исто така можит да го офарба овој уште еднаш, да го помина со поликолор бел, за да се пополнат некои така дупчиња, ако имат. Буквално мазен, ќе се направи уште помазен од ова што е. Така да, сега одиме да работиме. Овие исто така ќе да ги фатиме. Окей. Тие се полици и ќе одат овде вака. Исто така, откако ќе ги направиме тие полици, оваа полица ќе се растурит. За ова да го растуриме, тука стои документација од продукцијата и лични документи. За да се растури тоа, ќе чекаме да стигне сталката за микрофонот до Тему. И тоа ќе биде тоа сега за сега. Така да, мојме да почнеме да го растураме ова. Не ви пуштам таймлепс од ова, зашто го имавте и во претходниот влог кај што го растурав. Така да, сега одиме ова све да се тргне од овде вака и да се направи место и простор за работа. Се гледаме после. Значи, луѓе, сега ја зедов подлогата. Треба тоа да се премачкат, ама уште ќе треба тоа онденака да се клајт вакво, да го покрија и тука, зашо ќе испрска со чепкана. И тоа ќе биде тоа. Овде вака кладовме онакво лепак и долу стадов лепак, лајсната. И се уште овде. Луѓе, сега кој што гледате, го мачка со подлога, за да врзи тоа. Гледате тука лиѓавото тоа шо е. Да го измачка ова. Опа. Да го измачка ова и тоа е тоа. Нема многу батерија, ќе клам телефонот да се полни, кога ќе се наполни, ќе ви снима пак. Сега починаме со тргање, така да уживајте во влогот. Денеска не знам кој ден е поред, ама сега направив на ова со глетот и сега треба да го истрза на некој место кај што е повисоко и после ќе му опнеме ваља, зашто многу е шарено. На некој места е уште водено, ама многу е шарено и не е таа боја ја што ја сакав, така да ќе одиме со друга боја. Така да, тоа е тоа сега. За сега, уживај. Луѓе, завршив со работа. Се надевам дека ќе испаднит кој што требит, кој ќе се исушит. Сега уште е влажно, нема да е ова боја, вака нешто ќе биде. Така да се надевам дека ќе биде кој што требит и утре продолжуваме со другите работи. Луѓе, значи, како што гледате, преубаво е, го завршив неконечно. Имаше некои ексцеси, ќе правиме муабет подоцна, но прво треба овде вака све да очистиме. Во меѓувреме јас се разболев, затнат сум, кој што можете да слушнете. И сега треба овој неред, вака све, да се очистит. Така да, на три, два, еден.